Жак Превер. За тебе, љубов моја. Отидов на пазарот за птици и купив птица. За тебе, љубов моја. Отидов на пазарот за цвеќиња и купив цвеќе. За тебе, љубов моја. Отидов на пазарот за железо и купив окови. За тебе, љубов моја. Отидов на пазарот за робови и те барав тебе, но не те најдов таму, љубов моја. Жак Превер. Малолетните кои се сакаат. Малолетните кои се сакаат се бакнуваат стоејки спроти портите на ноќта, а минувачите ги покажуваат со прст. Но малолетните кои се сакаат не се тука за никого. Тоа е салнивната сенка која трепери во ноќта, предизвикувајќи го гневот на минувачите. Нивниот гнев, нивната омраза, нивната смеја, нивната желба. Малолетните кои се сакаат не се тука за никого. Тие се на друго место, многу подалеку отколку ноќта, многу повисоко отколку денот, во заслепителната светлина на нивната прва љубов. Жак Превер. Празник. Чашите беа празни и скршени шишињата. Постелата беше разместена и вратата заклучена. И сите звезди од стакло, од среќа и убост, блескаа во правот сур на нечистата соба. А јас бев мртов пијан и во огнот на радоста, а ти пијана жива и сосема гола во моиве врели раце. Жак Превер. Ме облетуваше долго време. Ме облетуваше долго време со месеци, со денови и часови. И најпосле ја стави раката врз градиве мои, нарекувајќи ме свое малечко срце. Ми истргна и ветување, како што се истргнува од земјата цвет, и го задржа во своето сеќавање како што се чува цвет во зимски свет. А јас пак, кутра жена, го заборавив своето ветување и цветот бргу свена. Очите му се оџагорија, напорки ме погледна и ме навреди тешко. А друг дојде и не ми бараше ништо, но целата ме обзеде со погледот свој и навчас за него бев гола од глава до пети цела. И кога ме соблече, Боже мој, му дозволив од мене да прави се што сака, а не ни знаев кој е тој. Жак Превер. Додека ти спиеш. Ти спиеш ноќе, а јас немам сон ни час. И додека спиеш ти, многу страдам јас. Склопети ти се очите, а телото спружено, па иако е смешно сето тоа, мене ми се плаче. И наеднаш, ете, ти се смееш, грохотно се смееш, дури спиеш. Каде ли си, кај се криеш во овој миг, каде тоа навистина си отишол ти? Може би со некоја друга жена, можне далеку и во друга земја, и со неа ми се смееш мене. Ти спиеш ноќе, а јас немам сон, ни час, и додека спиеш ти, многу страдам јас. Додека спиеш, не знам дали ме сакаш, блиско си до мене, па сепак далеку. Сосем гола сум впиена во тебе, но како можем да не сум сосем тука. Сепак слушам како срцето ти чука, но не знам дали бие за мене и не знам ништо веќе. Ништо не знам. Би сакала твоето срце да престане за секогаш, ако престане да ме сака некогаш. Ти спиеш ноќе, а јас немам сон ни час, и додека ти сонуваш, многу страдам јас. Низ целата бескрајна ноќ плачам, а ти сонуваш и се насмевнуваш, но тоа не може да трае секогаш. Една ноќ сигурно ќе те убијам. И твоите сништа ќе престанат за секогаш. А бидејќи потоа и себе си ќе се убијам јас, и мојата несоница ќе престане в час. И нашите два трупа од тогаш ќе спијат соединети за секогаш. Ти спиеш ноќе, а јас немам сон ни час, и додека ти сонуваш, многу страдам јас.
Но ете ти нагло се будиш денес и ми се насмевнуваш мене, и се насмевнуваш заедно со сонцето, и не мислиш веќе на изминатата ноќ и истите зборови ми ги повторуваш. Дали добро ноќта си ја поминала? А јас ти одговарам како и секогаш. Да, мили, добро сум спиела и сум те сонила тебе како и секогаш. Жак Превер, Згаснете ја светлината. Две ластовици огреани од месечината над еден стар портал. Склопчени во своето гнездо ги движат своите главчиња и ја наслушнуваат ноќта. А ноќта е сосем јасна, зашто црната месечина на светот свети од вселената. Тогаш една добричица во бело и избезумена од очи клука на вратите од месечината. Згаснете ги вашите светла, зашто двајца заљубени токму сега се љубат на плоштадот на победата. Згаснете ги вашите светла, зашто може светот да ги види. Јас потамина се шетав и натрапав токму на нив. Таа си ја дотеруваше здолницата, а тој ги затворил очите своји, но тие две очи кај неа беа како два камења во огнот. Две ластовици огреани од месечината над еден стар портал склопчени во своето гнездо. Ги движат своите главчиња и ја наслушнуваат ноќта. Жак Превер, Љуби ме. Беше тоа во едно предградие во градот на светлината. Таму каде што секогаш е мрачно и каде што никогаш нема доволно воздух, а зимата е како лето, таму каде што секогаш е зима. Таа стоеше на скалите, тој спроти неа, таа спроти него и беше ноќ. Се чувствуваше сумпор. Некој ги чистел тоа поплодне работите од дрвеници, а таа зборуваше, тука е толку мрачно, а нема ни воздух. Зимата е како летото, а секогаш е зима. Сонцето на добриот Бог не грее на оваа страна. Таа има многу работа во побогатите предградија. Стегни ме добро со своите раце. Љуби ме, бакнувај ме долго. Подоцна ќе биде многу доцна. Нашиот живот е сегашнина. Тука се мрее од се, од топлината, од студот. Се земне и може да се задушиш. Нема доволно воздух. Ако престанеш да ме љубиш, да ме милуваш, ми се чини дека ќе умрам небичас. 15 години имаш ти. И јас имам 15 години, а заедно имаме 30, а во 30-тата повеќе не си дете. Ние веќе имаме години за да можеме да работиме, но ги имаме и за да можеме да се љубиме. Подоцна ќе биде премногу доцна. Нашиот живот е сегашница. Љуби ме. Жак Превер, најкратката песна. Птицата која пее во мојава глава и сеедно ми повторува дека те сакам. И сеедно ми повторува дека ти ме сакаш. Таа птица со тој монотон здодевен напев ќе ја убијам утре рано наутро. Жак Превер, Пофалба на постелата. Никогаш не е спомнувана во нивното милување и никогаш не е изречена во нивните беседи. Туку вечно само света трпеза и вечно само света столица, а никогаш света постела во инвентарот на нивните литургии. О, убавице моја, чудна волшебност е постелата и благодарејќи и само незе, љубовта се спасила себе си. Жак Превер, Кога лавчето. Кога лавчето појадува, лавицата се подмладува. Кога огнот се разгорува, земјата поцрвенува. Кога смртта за љубов зборува, животот затреперува. Кога животот за смрт проговорува, љубовта се насмевнува. Жак Превер, Права на гледање. Со вас немам врска јас, ниту мојот живот. Има врска со сите вас. Го сакам она што го сакам и важно ми е само тоа. И тоа се однесува на мене. Ги сакам оние кои ги сакам, а в очи неби час и секој Божи час ги гледам така јас. Тие ми даваат право.
Жак Превер, впрочем. Во станот на слободата се беше се свршило добро и днината беше дошла. Ненадено, од устата на сведокот излегоа 4 вистини и днината имаше минато. Во станот на свршеницата, таа е се уште вчера, а веќе утре, но и днината е далеку. Празна е кошницата, вратите се затворени, завесите спуштени. Нема сегашност. Времето ништо не подарува. Жак Превер, поздрав. Тој ја стави капата врз креветот и зад него несреќата облечена во мала сестричка на милосредието влезе во собата и со својот глас на хируршки нож ја оживеа лузната на заборавот. Зошто впрочем живееме? Зошто ти постапи така? А јас срекнав вчера дека најпосле имав зошто да умрам, ми требаше ли уште да се преправам дека се смеам? Ти си спасен, ние те спасивме. Спасен сум јас што сакав да избегам овој час. Жак Превер, мртви лисија. Околку би сакал да си споменуваш ти на тие срекни дни на нашата љубов. Тогаш животот беше многу поубав и сонцето светеше со подруг сјај. Мртвите лисија по земјата се пластат, а јас уште не сум те заборавил, знај. И уште во мене не сгаснала страста. Мртвите лисија по земјата се пластат и нашите спомени, тагите и сите радости се верецот студен далеку ги носи в час. Во ноќта на заборовот што срца ни сви. А гледаш дека не сум ја заборавил јас песната што ми ја пееше во тие дни. Тоа е песна што личи на нас, на тебе што си ме сакала и на мене што сум те сакал. Ние живеевме заедно така, ти што си ме сакала и јас што сум те сакал. Но животот ги дели оние што се сакаат, кои се љубат нежно и без шум и во чии срца гулаби се вселени, а морето ги брише врз песокот со ршум стапките на љубовниците разделени. Мртвите листа по земјата се пластат, нашите спомени и тагите стари, но мојата љубов тивка и верна се смевка и на животот му благодари, зашто ми даде да те љубам, мила и смерна. Па, како да те заборавам тебе што беше секогаш толку убава и верна и сонцето светеше со подруг сјај. Сега само тажам и во жал се душам, но песната што ми ја пееше знај секогаш и сега ја слушам. Таа песна што личи на нас, на тебе што си ме сакала и на мене што сум те сакал. Ние живеевме заедно така, ти што си ме сакала и јас што сум те сакал. Но животот ги дели оние кои се сакаат, кои се љубат нежно и без шум и во чии срца гулаби се вселени. А морето ги брише врз песокот со ршум стапките на љубовниците разделени. Жак Превер, животните лаги. Белата чаша носи многу среќа кога е полна со румено вино, а кога ќе стане сосема бела, во неа вселената цела се движи. Тоа време е добар другар, пријател од лоши дни. Убаво време кое се крие и кое доаѓа во истиот миг и од сите страни. О, тоа е доброто на сите времиња, ете, така сето тоа се случува. Човекот доаѓа, не се знае од каде, и по својот животен пат си оди. Би се рекло од другата страна на светот, или од онаа страна на далечните планети. А ако падне во длабок бунар поради нечија грешја, на дното од тој бунар извиена магла на лагата, не ќе исчезне при одсветот на денот, па ниту во огледалото на ноќта. Но убоста тогаш ќе може секогаш во движење и разнишана, ко врапито будење среде бел ден и како вистинско јаве, зашто вистината е заспана често на човека да му пее убави лаги стари, одзиви на животните чари. Жак Превер, очекувам. Јас очекувам благо вдовство и очекувам срекна жалост. Тој ја сврте мојата ладинова ламба и ме нарече лажливка, а јас не зборував ништо.
Очекувам благо вдовство и очекувам срекна жалост. Влегувајќи во јавна куќа, тој ја поништи својата брачна врска и беше избрал една жена која беше многу слична на мене. А потоа, со сите мои имиња, презимиња и прекари, трескавично ја беше навредувал и с ветром ја беше искамшикувал. А со мене не смел тоа да го прави. Ти си моја кучка, и повторувал, твоето единствено име е верна, а сал за мене биди убава и смерна. Ете што изборувал. Очекувам благо вдовство и очекувам срекна жалост. А потоа се фрли на мене како на најлута непријателка и ме љубеше и ме милуваше, и дека сум била ми повторуваше и плачеше и рензаше коливот, дека сум била сета љубов на неговиот живот. Очекувам благо вдовство, очекувам срекна жалост. И веќе, мојот љубен човек ја пере крвта на грозниот злочин во солзите на моиве очи. Жак Превер, Парис ноќе. 3 клечки од кибрит, една по една се палат во ноќта. Првата, за да ти го видам убавото лице. Втората, за да ги видам твоите очи. Последната, за да ја видам устата твоја. А мракот наоколу, за да ме потсети на сето тоа и да те гуштнам во прегратката своја. Жак Превер, тајна вечера. Тие седат на масата. Не јадат. Тие не се покрај своите чини и нивните чини се понастрана, вертикално зад нивните глави. Жак Превер, изгубено време. Пред вратата на фабриката работникот одненадеж запира, бавото време го повлече за палтето и кога се сврте тој погледна во сонцето. Сосема румено, сосема тракалесно и насмеано среде оловното небо. Работникот му намигнува сосема интимно. Слушаш ли, друже сонце, зарем не мислиш дека е навистина глупо таков еден ден да му се жртвува на работодавачот? Жак Превер, патување. И јас, нели, како и сликарите, си имам своји модели. Еден ден, а тоа беше вчера на автобуската станица, ги наблюдував жените, кои слегуваа на улицата Амстердам. Одеднаш, низ стаклото на бусот загледав една, која не ја видов кога се качила. Седи сама и како да ми се насмевнува. Во истиот момент таа мошне ми се допадна. Но во истиот момент, изненаден, забележав дека тоа е мојата жена и бев задоволен. Жак Превер, како да се направи портрет на една птица. Сопрво треба да се наслика кафес со отворено вратиче. Потоа да се наслика нешто убаво, нешто едноставно, нешто прекрасно, нешто корисно. А потоа за птицата да се постави платното спроти некое дрво, во една градина, во некоја корија, во некоја шума, крај некоја падина. Да се скриеме за дрвото, за миг, без збор, без двиг. Напати птицата пристига бргу, а можат и да минат долги години пред таа да се реши. Но не губете надеж. Чекајте, ако треба и со години. Брзината или бавноста на пристигањето на птицата немаат никаква врска со успехот на сликата. Кога птицата ќе дојде, ако дојде, зачувајте најдлабока тишина. Почекате птицата скришна во кафесот да влезе. А кога ќе влезе внатре, затворете го кроце вратичето со четката. Потоа, избришете ја внимателно решетката, водејќи грижа да не се допре ни едно перо од птицата. Потоа, да се направи портрет на дрвото, изберејќи ја најубавата од неговите гранки, за птицата, да се наслика исто така зелениот вршен, свежеста на ветрот стрешен, сончевата прав и шумот на ливотите на тревата. Во летната жега, потоа почекате птицата да се реши да пее. Ако птицата не запее, тоа е лош знак. Знак дека сликата е лоша.
Но ако сепак запее, тоа е добар знак. Знак дека можете да се потпишете. Тогаш извлечете сосем полека едно перо од птицата и напишете го своето име во еден агол од сликата. Жак Превер, семејна. Мајката плете. Синот војува во некој бој. Таа смета дека тоа природно ете, а таткото што прави тој? Тој од сделки обземен сете. Неговата жена плете, неговиот син војува, неговото дете. Тој тргува и во сеќе се вплете. Тој мисли дека ете, тоа природно е. А синот во далечниот бој, што мисли тој? Ништо тој не мисли во далечниот бој. Мајка му плете, татко му тргува, а тој војува во некој бој. Кога војната ќе заврши и тој ќе тргува со татко му. Војната продолжува, мајката се така плете, продолжува да плете. Таткото тргува, работи ко роб. Синот загинува, не продолжува тој. Таткото и мајката му одат на гроб. Тие мислат дека природно е тоа. Животот тече со плетење троа со војни, со сделки бројни. Со сделки бројни, со плетење, со војни. Со трговијата, со соништата. Животот со гробиштата. Жак Превер, убав живот. Кога животот ја завршува играта, смртта се поставува на свое место. Животот се забавува за време на сето свое траење, додека смртта ја наредува куќата, без оглед на правот што се крие под килимот. Има толку убави работи кои таа ги заборава.